Со многу емоции и малку реална основа за нив, истоимената шпанска мануфактура го прослави 120-годишниот роденден на марката Hispano Suiza, на чие наследство се повикува. По тој повод го прослави и новиот електричен хиперавтомобил Carmen Segrera, кој всушност е еволуција на претходниот модел. Како наведуваат од компанијата, тој нема да го замени, туку ќе го дополни нивниот асортиман. Има четири електромотора со вкупно 1115 коњски сили, кои ќе го забрзаат до 100 километри на час за 2,6 секунди. Батериите, тешки 612 килограми, ќе му овозможат автономија од 480 километри, а со цена од околу 2,5 милиони евра без даноци, ќе биде направен за само 24 купувачи. Во поглед на моделот од кој е изведен, напредокот е евидентен во аеродинамиката, истакната со големото задно крило направено од јаглеродни влакна. За сопирање ќе се грижат карбон керамичките дискови, додека ентериерот доживеа помалку значајни промени. Она што според зборовите на првите луѓе на компанијата е важно е дека овој автомобил поставува темели за дизајнерска линија која марката ќе ја следи во наредните години.